Јован Деспотовски повеќе не е директор на Технолошко-индустриските развојни зони, откако денеска поднесе оставка. На средба со новинарите, тој сепак потенцираше некои податоци кои се однесуваат на неговото работење. Успеавме да реализираме значителен пораст на платите. За прв пат пред две години стигнавме во ситуација да просечната плата во технолошко-индустриските развојни зони е над националниот просек, за прв пат во изминативе 20 години. Сега веќе тој процент е над 10, односно 15 проценти повисок. Јас соопштив податокот пред, кој што го имаме, за жал, заклучно со мај месец, веројатно бројката е повисока сега, меѓутоа просечната плата во зоните веќе надминува 43.000 денари, нето плата. За три години, изнесе Деспотовски, 200 милиони евра од зоните се слеале во буџетот. Во изминатите три години во државниот буџет се слеани повеќе од 200 милиони евра. Средства кои што компаниите ги уплатиле, компаниите од ТИРС ги уплатиле по основ на придонеси, персоналец и данок на добит.